Штип го одбележа 9 март, тажниот датум кога пред 74 години евреите од Штип беа собрани и депортирани во нацистичкиот логор на смртта Треблинка. Во Втората светска војна, не само евреите, македонскиот народ и сите народи кои живеа во Македонија, заедно со неколкумина евреи кои останаа живи, беа активни. Они се денеска првоборци, херои во Република Македонија и рамо до рамо со останатите припадници на Народно-ослободителното движење се бореа за оваа земја, се бореа за Македонија. Тоа беше прекин на еден четиривековен живот на евреите во нашиот град. Тој најтрагичниот дел од нашата историја. И бидејќи имаме голема обврска према нашите евреи, секоја година го одбележуваме тој ден. Убедени сме дека тоа нема се повтори во историјата на таква трагедија. Како град ќе направиме се тој спомен да се зачува. На денешното одбележување најпрво се одржа комеморативна седница на која штипјани и претставници на еврејската заедница се присетија на еврејското минато на Штип и со животот кој опстојувал овде. Веднаш по комеморацијата, градоначалникот Илчо Захариев ја отвори изложбата на цртежи, слики и витраж, изработени од ученици во спомен на Холокаустот, кои разбудија сеќавања и сентимент кај присутните евреи на настанот. Ниеден од нив не се врати жив од Треблинка. Штип, како град, изгуби 535 евреи. Секоја година во Штип, во Битола и во Скопје се одржува комеморација каде се потсеќаме на нашите евреи. Македонија крваво ја плати својата слобода. Во оваа прилика градоначалникот ја спомена и идејата за изградба на музеј на штипските евреи. Идејата да изградиме еден музеј на евреите од нашиот град, со што ќе им одадеме на благодарност за се она што го направија за нашиот град. Нашиот град ќе беше многу посиромашен ако не беа евреите во нашиот град. Тие оставиле длабоки траги во нашиот град и затоа Штип има обврска да ги негува и чествува сите оние моменти кои се поврзани со еврејската заедница во Штип. По завршувањето на комеморативната седница и изложбата беа положени цвеќиња на споменикот на штипските евреи од општината, еврејската заедница и припадници на политичко-општествениот живот во градот. Штипските евреи се доселиле на почетокот од османлиското владеење во 16-тиот век како бегалци од Пиринејскиот полуостров, а нивното постоење и придонес на овие простори е евидентен се до нивното депортирање, кога во два дена меѓу 9 и 11 март 1943 беа речиси целосно избришани од Македонија.